Почитувани колеги, почитувани медиуми, почитувана македонска јавност, Зоран Еврозаев и ресорниот министер за здравство Венко Филипче од познатата ке влада на Република Македонија денеска излегува пред лекарската фела со старите замајувања. Ке добиете повисоки плати, ке добиете подобри услови, ке направиме се за да ве задржиме во домашното јавно здравство. Но сета јавност гледа дека и за оваа влада, за една намена, како и секоја предводена од СДСМ, приоритет бил бизнисот, а не здравјето на граѓаните. Повисоки плати нема, но има повисоки профити за бизнис партнерите на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Доказ за тоа е скандалозниот план за централизација на биохемиските лаборатории. Со овој зафат, така наречена реформа, 35 милиони евра ќе завршат во точно определени финансиски групации блиски до кланот на власт. Профит на сметка на здравјето на пациентите, чија што крв од Велес ќе се транспортира за обработка во Битола, она на пациентите од Гостивар и околината ќе се транспортира во Тетово, од Берово, Делчево и Пехчево ќе се транспортира во Струмица. И докторите и јавноста се свесни дека ниту ќе се направи некаква заштеда, како што најавува министерот, ниту ќе се подобрат условите кои што ги добиваат пациентите. Единствено ќе се зголеми можноста да се добијат погрешни и неточни резултати, а со тоа и погрешна диагноза и несоодветен третман за пациентите. Ваквиот зафат, подготвената централизација со техничка спецификација спротивна на Законот за јавни набавки и тендер кој што ја исклучува конкуренцијата и не бара никакви гаранции, единствено може да донесе штета на пациентите. Единствената реформа во здравството на Еврозаев и Филипче е оставањето на пациентите да патуваат по десетици километри за испитување на крвта, а вработените да се прашуваат дали и до кога ќе продолжат да работат. Со зафатот на Филипче и Еврозаев, 100.000 прилепчани ке немаат во градот биохемиска лабораторија, а во таква состојба се доведуваат и кавадарчани, гевгеличани, гостиварчани, стружани и други жители на поголемите градови во Република Македонија. Го повикуваме министерот Филипче да се откаже од реализацијата на овој проект за централизирање на биохемиските лаборатории и да започне што побрзо да го реформира и реорганизира јавното, а не приватното здравство, и тоа во вистинска смисла на зборот. Секој ден со кланот на власт Македонија тоне се подлабоко. Граѓаните заслужуваат подобро. Македонија може подобро, ВМРО ДПМН знае и умее подобро. Оваа власт мора што поскоро да замине. И ке замине. Македонија ке победи. Ви благодарам.